Ученици од различна етничка припадност од средните училишта Наце Буѓони, Перо Наков и Гоце Делчев денеска учествуваа на семинар на кој што дебатираа за почитување на разликите во реализација на Сдружение Доверба Куманово. Основните цели на проектот се да се обезбеди комуникација и дружење меѓу припадници на различни етнички, односно културални групи, да се овозможи запознавање на едните со другите, што ќе придонесе за рушење на стереотипите и предрасудите, да се развија толеранција, односно потреба за прифаќање и почитување на разликите меѓу поединците и меѓу различните култури и да се укаже на потребата за ширење на сознанијата меѓу другите во средината. Моите очекувања до сега се и повеќе од исполнети и мислам дека секоја ваква прилика која имам е извонредна прилика да можам себе да се надоградам со нови знаења, познанства и исто така и нови искуства во моите понатамошни патеки кои ќе одлучам да се движам по тие патеки. Исто така мислам дека и овој проект има и повеќе сегменти, но сегментот во кој се вклучив јас токму така ова е првата работилница и засега мислам дека и од страна на обучувачите и од страна на нас учесниците оди се извонредно. Првенствено почнавме со запознавање и потоа со искажување на нашите очекувања и стравови и тоа мислам дека е главен дел во голем број на работилниците на кои имам учествувано досега. Денешните очекувања ни се скоро исполнети, а тие беа да се запознаеме и испријателиме со деца од поразлични националности и од нив добивме многу убави зборови, убава енергија, почит пред се, а тоа и тие се надевам дека го почувствувале и од наша страна. Од оваа програма јас очекував да можеме да се интегрираме во нашата средина и да имаме подобри односи со луѓето од другите етнички групи. И мислам дека можевме да го стигнаме тоа. Поминавме многу добро денес, енергијата е многу позитивна и мислам дека се разбераме, иако понекогаш имаме некој проблем, можеме да најдеме заедничко јазик и да се разбереме. Координаторот на проектот Дивна Јанкова посочува дека треба да се увиди дека сите учесници во програмата без оглед на нивното етничко, односно културално потекло, тежнеат кон исти цели кои што произлегуваат од потребата за почитување на разликите. Прекрасни ентузијасти од различни култури кои знаат меѓу себе да се разберат, да се почитуваат, да осознаат што е важно, кои вредности им се важни и како понатаму да ги поттикнуваат тие вредности, да ги почитуваат разликите. Она што е најважно дека ќе продолжат со 5 работилници понатаму и ќе се произнесат која тема е најважна за овој град, ќе дебатираат, на кој што заедно сите ќе видиме. Значи, проектот е поддржан од Екуменска иницијатива на Жени Хрватска за подобро разбирање и сега одиме со почитување на разлики. Она што можев да го сознам е уште на почеток дека веќе ги осознаваат предрасудите, стереотипите, различните вредности и она што е најважно дека секој може да збори на својот јазик. Многу сум радосна што имам прилика, дадена ми е прилика да работам со млади и позитивни луѓе, така да ние мислам дека правиме многу добро за општеството и за нашиот град Куманово. Темите многу се актуелни, што гледам дека и на младите некако многу тоа им прилагодува. Имат и позитивна енергија и тоа ме радува многу, значи кај младите што гледам таква мотивација. Со почит и разбирање е продолжение на претходниот проект за ненасилна комуникација, медијација и почитување на разликите. Проектот се реализира со поддршка на Екуменска иницијатива Жена од Република Хрватска.